LOL, fejkam kao spijenje, kako neko youtuber, onak je puštat kamere i... O, samo što stanu. Dobro, dradečki, dobro avto na vlogmas. 21. Što znači ne ostanovat ušte točno 10 vlogmasi. Samo što stanav, sato te 10:57. Samo što stanav, Добро авто на влогмас во главно. Денеска сум много по-добар, дефинитивно ми било днес спиен и денеска се наспав. Онака божемски шо би се рекло, иначе само секунду. Влогмас така да, добро авто во новиот влогмас, денеска се усеки много по-добро. Како шо кажем пак 20 и прелишме, уште точно 10 влогмаси до крај. Денеска сме вторник, ми се чини да вторник, така што да се приспремам, да се, како да кажам, да дојдам на себе, како што знаете, и се јавувам. Иначе да, не кажа фалви за вчерашниот влогмас, што беше јонака малце подосаден, али добро поддршка поминал и добро поминал, така да фалви за тоа. Лайкнете го ово видео, субскрајбнете се на канал, проверете дали сте субскрајбнати со звонче, за да ви стигат сите нотификации. Гледајте ги влогмасите, дечки, пратете ги овие и предходните ако не сте гледале, и тоа е тоа. Оде ми сега да се спреме. Ева сме дечки, се средив се, значи како шо гледате, се во топ, се во супер. На времето е перфекција. Изелох малце да видам како е што. Али времето е перфекција. Се средив и аз, само шо се облеков и се тоа, во што знаете, мојата стара и добра навика. Кога ќе станеш, зајди на телефон, значи оно поседи, поседи максимално. Сметам дека е доста среден, облечен, добар почеток на денот и мислам дека време е да почнеме со интересен ден. Валя така се кажува, како и да е. Почнуваме, вие коментирате било што, лайкнете ко видеото, субскрајбнете се на каналот за повеќе влогови, да издржиме до крај. Да искористам прилика иначе да не заборавам после да го поздравам братот Бојан Коцев, кој што коментирал што знам бате, мене ми е интересно искрено, секоја посебна енергија и некако посебна енергија има интересно. Не смешно, смешно. Хвала ти шо така мислиш, мило ми ето шо така мислите и шо ви се свига искрено контенту и шо ви се свига тоа се шо бам во видеата. Тоа да, тоа го прометил, значи как шо гледате. Пробувам секој видео да сум различен муд, различно разположен, значи различна енергия, различен, како да кажем, различно темпо да бие, значи однака да бие интересно видеото кога ќе го видиш ти, пошто реално, кога шо и сами, значи аз не мора тоа некој да ми го каже, аз сам знам дека не излегувам от дома, не ли влогмас, пошто дома сум цело време. И нема однака шо да снимам ексклузивно. Тоа правиме, одиме таму, одиме ваму, не. Току однака чил домашен влог и тоа е тоа буквално. Јас не можам друго да снимам кога мен на денот ми стани, едитирај, јади, не знам, добро, на вечерта прошетај со друштво, ама тоа не го снимам, не нормално, и јас имам приватно. И тоа е тоа буквално. Не е тоа до мене, едноставно јас го прикажам мојот ден на сваки. И мило ме што тоа ви се допаѓа, искрено што тоа ги поддржувате влоговите, неже се гледа драстична разлика од влог и статично видео. И затоа сега почнав почесто влогови да снимам, колку и да се онака, пак ја кажам, едно статични, како и да се кажа, не знам, цело време да се со една исто дешавање, пак го правам интересно и пак гледам да биде добро, нели, за гледање, да биде интересно колку и да е, значи, дом, да биде барем со различна содржина, со различно смејање, значи, различни смеји да има заебанци и да, едноставно, да биде интересно додека го гледаш, ма сакет. Тоа сакав само да ви појаснам, да го објаснамете во коментари и мило ми ќе ви се допаѓа. Окей, во планијам сега да приседам овде се, пошто малце хаотично ме, сакет видите. Еве сега како изгледа. Сега ќе пресредиме малце за да изгледа по-добро, нели, пошто тука едитирам, тука се правам едноставно и не сум растрегнал. Ама да видим, ова веќе нема красна, ова е турнање, ова исто нема, ова исто да турнање. Треба да се носи таму овие грички, ќе ги тргнеме тука на страна, шо друго тука е за носење. Ова исто ќе го тргнеме, ова ќе стави горе, кајшо го местото. Одмам овие да ги фурвам, само секунда. Маската од телефонот не ми треба, ваа е таа маска шо го правише жолт. Не ми треба таа, таа оди горе. Шо друго, во оди горе исто тука. Се се разтргнува фокусот за вејп тука оди. Ова исто го тргаме, се разтргаме, чашата од каве исто ја тргам. Овие две ќе ги носам таму, ова е далинското. Тоа останува тука, протоколот исто тука може да е. Тоа ќе се јаде, нели? Тоа е таму, тоа е таму, ова оди таму. Чаша оди таму и тоа е тоа. Еве како, опа. Еве како изгледа сега. Значи, много по-чисто, много по-уредно, нормално. Посредив тоа, за да изгледа по-добро, нели? Пошто, како шо кажав, тука се правам. Пошто тука се правам и однака не обрнав много внимание на тия работа. Остав се и се тоа, пошто, како шо кажав, по-голем дел ден тука поминувам, али сега да те взема в средив. Сега изгледа бомбон. Не мисли на оваа да взем да и намотам вакви ламбички, например, от овде вак.
И на вечерта и тази да свети како големата елка. Колко би било тоа лудо, а? Ама нямам, мислам дека нямам, нямам достъпен пар. Мислам едниот е фатен тука. Вече едниот е... Тука. Уй, човече, дали, не знам колко се вие толкова на камера, или ке ми паднеше камерата буквално. Го, я фатив онака со последната рак, видите, значи паги, я соп я факим срак. Ова беше нещо най-яко. Ова е нещо най-яко за целият влог. Как успя да я фатам, я съм доктор. И ако паднеше, толкова край веки. Влогносът се прекинула. Другиот е во Куина. Така да нямам свободен пар, али ако успеем да найдем, ке биде интересно, ке биде добро. Здраво, влоге, добро да вафта. Назад, ойме сега да работим нещо во двора, да рецепим некоя дърва, да запалим огън, пощо ладно веки станува. Дърва нема, така да, т.е. нема сечено, така да ойме да ресечме. Помощ трябва сега. Окей. Завършим цепени. Цепени се един, който сака нека каже. Просто кой како сака, хух, ме замори малце. Се слушаме по-късно. Епа, како ще гледате, той и той и от овой ден. Се стемни на двор. Саат. 4.20. Веке се стемнио на GG. Краток е ден от ноги, краток е ден от... Краток е ден от ебе га зима и пък леле шишките. Краток е денот. Само гледам кръветот, това малце разтурен ми е как ще гледат, не се гледа. Ева како изгледа, значи се е разбацано буквално. А сега ще го средам и само ще го средам моднови виял. Това е тоя постелен, перници се само да дигнеш тука, да се лупнеш внатре. Това е тоя го средихме и ова, все да биде чисто буквално. Новий влог е буквално чистене дома. Средуване, чисте, сече в дърво, чисте в бюро, чисте в кревет, значи хаос влог. Това е се и за овай влог, маслуги мои, ако ви се допадна, лайкнете, страната с на каналото, коментирате ми, след шо мислите. Тук го завършвам 6 саат от една, че одам да едитира. Го завършив и денешният ден, това е се, няма веки нищо да правим, буквално цело време дома, ке съм така да. Това е това, лайкнете, субскрайбнете, се гледаме с нормално видео утре, дали ке е влогмас, дали ке е статично видео, не знам. Али ке видиме в главно, се гледаме с ново видео утре, лайкнете, още една, субскрайбнете, за следите ме на Instagram, обавезно. Още 10 дни не основат или 10 влогмаси, както всякъде речете, и долага нова година. Мислиш видео на Йова. Това е това, поздрав до сите и се гледаме с ново видео утре. Поздрав. И изминатите 10 дена се гледаме всеки ден. Поздрав.